Така, се враќаме повторно во студиото. Имаме навистина интересен разговор, имајќи во предвид дека октомври е месецот во кој што треба да се зборува многу отворено и многу повеќе информации до сите пациентки, особено поради фактот дека тоа е месец во кој што се одбележува борбата за против ракот на дојката. И она што навистина многу во нашата земја се прави, особено од нашите, ќе дознаеме од нашите две прекрасни дами гостинки. Добар ден, им велам на Милица Кузмановска, подпредседател и менеджер за комуникации во Хема Онко. Добре добар дојдовте. Ден, добро ве најдов. И навистина на моје огромно задоволство, пријатно бев изненадена, госпоѓата Анжелика Колева, онколошка пациентка и гласноговорник кога се работи навистина за овој сериозен проблем, нешто што јас се ве со задоволство ве следам во сите ваши настапи, во вашите пишувања, кога практично да речам ја отворате душата и она што се вели информација повеќе што може да стигне до и до нашите гледачи, а особено до оние жени херои кои што се борат со ова, да ја кажеме, опака болест. Благодарност уште една што одвоивте време. На самиот старт, еве Милица, би ви дала предност, имајќи во предвид дека викендов се одржа еден навистина многу интересен настан, кој што почна чинам минатата година и ќе прерасне, верувам, во традиција. Тоа беше појадок со Хема Онко. Точно така, настанот се вика Појадок со Хема Онко, меѓутоа под овој наслов всушност стојат два настани, од кои што едниот го започнавме лани и тоа беше еден попрактичен дел, да кажам, на клиниката за онкологија, каде што делевме појадок на пациентите, на клиниката, на оние кои што лежат, на оние кои што им е потребно внимание, им дадовме малку поддршка, поразговаравме со нив. Комуникацијата и соработката со клиниката за онкологија се на едно навистина добро ниво, така да и оваа година ќе го направиме истото, затоа сме и тука денес да го најавиме тој настан, но пред да позборуваме малку за тој настан, би сакала да кажам дека на 19-ти во саботата се одржа еден навистина прекрасен и впечатлив настан, кој го организиравме ние заедно со нашите прекрасни пеперутки. Мислам дека Хема Онко немаше да успее да го организира овој настан, ако не беа тие и не се приклучеа да бидат дел од нас и да бидат наши членови. Искрена да бидам, настанот се одвиваше и повеќе од тоа што очекувавме, но ништо не е случајно, бидејќи дадовме еден дел од нас, го дадовме нашето срце, нашата душа, да успееме и да направиме нешто повеќе за оваа наша заедница, за нашите граѓани, а посебно за пациентите кои што се сарвајвери, оние кои што ја поминале оваа битка, успеале да го победат ракот, но да се подсетиме на оние кои што ја изгубија битката со ракот и оние кои што во моментот се борат со оваа болест. Верувам дека нема граѓанин, нема човек во земјава кој што дали во поблиското семејство, дали помеѓу пријателите не ја почувствувале та, да речам, голгота и тој стрес низ целиот процес кој што треба нели да се помине од самиот момент кога ќе се дознае дијагнозата па потоа целиот пат на борба. Анжелика, твојата сила започнува со твојата свест. Интересно мото, нешто што постојано го потенцираме кога се работи за тоа да стигне информацијата до нашите граѓани. Оно што е затворено, мислам, во кругот на најблиските е кога ќе се дознае за првично за дијагнозата, па сите стравуваат од тоа, нели па, или зошто првото прашање, зошто, како мене, па како другите ќе го прифатат тоа, па како ќе го дознаат. Но тоа е една состојба која што сигурна сум ги прави луѓето и посилни да истраат во таа борба. Какво искуство имавте вие? Рече Милица, извинете, пеперутките се навистина жени херои кои што заслужуваат посебно внимание, не само во октомври овој месец, што точно е така, за одбележување на оваа борба за ракот на дојката, туку генерално низ целата година, затоа што не прекинува, нивната борба тоа не е еден ден. Цел. Так. Тоа е и нашата цел. Еве, вие ме следите, знаете зашто лично јас се борам овие 3,5 години откако сум онколошки пациент. И како што кажав и на самиот настан, ракот ме го имав јас. Но тој не успеа да ме добие мене се уште.
Многу е важно нели да се исправиме и да чекориме напред. За себе можам да кажам да, значи со ова нема играње, да ние сме преживеани, меѓутоа доживотно ќе бидеме онколошки пациенти и ќе бидеме на таа онкологија. За доброто на сите нас и нормално да кажам луѓето кои што не се заполени и не дај Боже да бидат. Сакаме да направиме нешто да се подобрат условите, значи за сите нас. Така да ние не престануваме со овој настан. Ова беше настан во кој што се представивме ние дека се приклучуваме заедно со Хема Онко и дека ќе работиме постојано на освестувањето и свеста, значи ќе имаме многу настани, не само од овој тип, значи не само од овој тип. Се залагаме секојдневно за нештата да се променат. Дел од програмата за 2025 година ни е вистина многу голема. Се надевам дека барем неколку нешта ќе успееме да ги промениме заради тоа што многу во здравството има да се менува. Еве ќе ви наведам само неколку што ни е, меѓу другото, најприоритетно, значи поедноставна скрининг програма за пациентките, тоа подхитно мора. Тоа беа и дел од барањата што беа нели испорачени, така? Да, значи долготрајна програма за превенција, што ова ние го апелираме. Најважно од сето е да лековите кои што се на онкологија, барем дел од тие што ги имаме нели наведено во програмата да бидат преку фондот нели на позитивната листа и многу ни е важно да направиме еден центар за рак на дојка каде што да биде посебен издвоен од тој дел каде што сме сега на онкологија затоа што верувајте најзастапени сме ние таму. Значи, жените со рак на дојка, многу не има, тоа е дури страшно колку многу пациентки има и се нови и нови, не знаеме што се случува веќе ова. Веруваме дека и на самиот персонал, значи, толку им е тешко, што реално, и да бидеме искрени, они и самите не можат да ни се посветат максимално, така и да сакаат, не можат, како не можат, бројка, не можат временски, не можат да не гледа, сакаме да ги олесниме нештата за сите, значи и за самиот персонал на онкологија, пред се и за нас, нели нормално. Треба терапија, треба да се работи на тоа и се останато ќе дознавате со тек на време. Реков, навистина нема семејство кое што директно не е погодено со некој свој близок. Јас пред неколку години била со моја блиска личност токму во овие ходници. Знам што се случува, имаме и многу пријатели, роднини кои што ги раскажуваат своите приказни. Она што е, да речам, добриот аспект е што имаме квалитетни лекарски тимови, медицински тимови кои што работат. За жал, што споменавте и дел од вашите барања, треба да ги има многу повеќе, не можат и да сакаат да директно да одговорат на потребите на сите пациенти. Загрижува фактот што 1000 до 1200 случаи годишно, да, на годишно ниво се новодиагностицирани пациенти, кои што треба да почнат нели и со терапија и со целиот процес на лекување. Милица, каква е старосната граница? Веќе има и некое поместување во делот и на за жал, алармантни се податоците во однос на старосните граници. Значи имаме и пациенти на 18 годишна возраст кои што веќе имаат рак на дојка. За жал тоа е така. Вака лесно е кога се зборува, меѓутоа кога се работи е многу покомплицирано и потешко. Може би сега некој кој што не гледа ќе каже дека не сме направиле ништо со овие настани, но ние сметаме дека сме направиле многу
и дека сме направили еден чекор, поразличен од оние чекори кои досега сите ги правеа, во однос на барање на сеопфатна нега за пациентите со рак. Значи, бараме подобар скрининг, бараме подобра диагностика, бараме подобри услови за лекување, нови протоколи, бараме нови терапии за лекување, бараме континуирани терапии за лекување. Бидејќи не е решението пациентката која што после процесот на лекување, ако преживее, нели понатаму следат редовни контроли, се прима редовна терапија. Нема никаков ефект ако таа терапија не е континуирана. Бараме современи лекови, лекови и терапии какви што ги има во европските земји, во побогатите земји во светот, а зошто нашите пациенти овде каде ја немаат таа терапија? Апсолутно не не интересира зошто ја нема терапијата и дали има пари. Државата мора да одвои средства. Знаеме дека тоа е буџет на ниво на клиниките, но државата мора да одвои средства за оние пациенти кои што се лекуваат во моментот, меѓутоа е за оние пациенти кои што треба да бидат исто предвидени, бидејќи инциденцата е се поголема. Континуирано да се работи на превенција, затоа што велиме превенција се зборува, меѓутоа не се работи. Да тргнеме малку самите и од себе, од личната свест. Ние, како жени, го познаваме своето тело, треба да ги познаеме и сите промени кои што се случуваат во нашето тело и навремено да се реагира, да се отиде, редовно да се оди на мамографија, редовно да се оди на други скрининг програми кои што ги дава државата. Ние сме тука како Сдруженије да помогнеме и сакаме секаде да бидеме имплементирани во сите процеси и во сите одлуки кои што се донесуваат, сакаме да постои нашиот глас, односно гласот на пациентите. Бидејќи сето тоа кое што е напишано на хартија нема никаква вредност, никакво значење ако не се спроведува во пракса и ако дел од тој скрининг не е гласот на пациентите кои што најдобро ги познаваат овие состојби и ги почувствувале на собствена кожа. И се уште ги чувствуваме. Така, да. Дали имате одреден фидбек од институциите? Рековте, тоа е сепак како една двонасочна улица, морате да имате и од другата страна нели директни некои показатели дека работите ќе почнат да се менуваат на подобро. Затоа што знаеме сега состојбата каква е на онкологија, пренатрупаноста, постојано наплив на нови пациенти и така натаму. Недостаток на лекари. Така. Што се презема да се поместат овие работи кон како што некоја, да се мрдне од некоја точка? Значи мора да се мрдне од оваа, да не кажам мртва точка, меѓутоа работите стојат во место. Ние сме подготвени да соработуваме и веќе ги направивме првите чекори во соработка со клиниката за онкологија во однос на новиот директор, кој што е поставен, навистина комуникацијата е остварена и многу сме задоволни. Дојде и лекари да ве поддржат на самиот настан, што е добар показател. Така е, значи имавме лекари, онколози, торакални специјалисти, имавме мотивацијски говорник, бидејќи на пациентите, кога ја спомнувам, таа сеопфатна нега не е само физичкиот третман, значи мораме и тој холистички пристап да го земеме во предвид, бидејќи благосостојбата психичка и ментална е многу важна за еден пациент во целата таа борба. Да го охрабриме, да го оснажиме, да му дадеме поддршка за да може да се избори со ракот на дојка и се разбира со сите други видови на рак. Со Министерот за здравство веќе остваривме два состаноци. Искрено да кажеме, имаме голема надеж дека нешто ќе се промени. Дадовме и наши предлози, доставени се барања до Министерството за здравство. Како ние ги гледаме страните најреално како пациенти од аспект на пациенти и од аспект на здружение на пациенти, бидејќи тука се вистините. Во нас е вистината. Пациентите најдобро знаат како поминуваат низ овој систем и како најдобро би можеле работите да се решат. Еве Анжелика може да ме надополни, бидејќи знаеме сите колку е комплицирано на клиниката за онкологија, меѓу денес како еден доктор прегледува над 60 пациенти, некогаш нема доволно време да му посвети. Не некогаш, него секогаш. Секогаш нема доволно време да се посвети на еден пациент. И тоа не е до лекарите, реално. Не е до лекарите, меѓутоа е до системот. До системот, на кој точно, што, на кој што треба да се работи. Треба да се да има промени. Така, значи, да има големи радикални промени. Да. Еден пациент заслужува внимание,
Еден пациент заслужува да му се објасни начинот на лекување, еден пациент треба сам да одлучува и да донесува одлуки во начинот на лекување, а не само да му се даде на лист хартија напишано без да се објасни која е диагнозата, кои се исходите од лекување, кои се можностите, кои не се. За каков третман така на крајот на криштата се работи. Тоа се треба да се објасни на пациентот, но во соработка со клиниката за онкологија, бидејќи докторите и немаат толку време, ние и минатата година кога го правевме настанот појадок со хемаонко, се договоривме ете тој дел да го превземеме ние како здружение, бидејќи имаме веќе искусни членови, сега не е убав изразот, меѓутоа членови кои што ја поминале Голготата и можат да дадат совет, можат да советуваат, можат многу да помогнат за благосостојбата ментална и психичка на другите пациенти и да им го олеснат практично тој пат на лекување. Спомена Милица, превенцијата е можеби еден од првите и клучни фактори кога се работи за ваква сериозна состојба, за ваква сериозна болест. Анжелика, вие од собствено искуство, значи верувам дека и она што сте им го пренесувале ете на останатите пациентки, практично станувате едно семејство, големо да. Семејство кое што секој полесно се поминува некој проблем кога ќе го споделите. Велат радоста кога се дели се множи, но и тагата кога се дели се множи, таа знае полесно да се надмине, сакам да кажам истата. Милица спомена во делот на раната диагностика зависи голем дел и од нас како жени, имајќи во предвид дека телото си праќа сигнали. Но колку сакаме или не знаеме или не знаеме да ги препознаеме во даден момент, барем верувам дека ваквите разговори ќе допринесат да се подигне свеста од она што од нас зависи на време да одиме еве на редовни контроли и слично. Колку е ова важно да се препознае и да се чувствува самиот сигнал на телото на време да се направи првиот чекор, односно редовниот еве да го кажам чекор во однос на одење на редовна контрола на па ние реално не лееве. Ја будиме свеста да се прават тие редовни контроли, иако јас за себе можам да кажам дека баш на редовна контрола го открив канцерот. Така да тука нема правила, сите сме различни организми и затоа мораме ние постојано, како што кажа Милица, да говориме за да ја будиме свеста на луѓето, на жените, поготово нели за рак на дојка и гениталија и така натаму. Да се прават тие контроли што почесто и така натаму, затоа што едноставно не можеме да знаеме кога тоа може да се случи. Што прво направивте кога дознавте ве вака за диагнозата? Па многу е важно ете тие редовни контроли да се прават од причини што да се детектира проблемот на време. Значи да може да, нели, имаме шанси за излекување, да можеме да се бориме со тоа, да се носиме. Јас како изреагирав? Јас тоа го решив за недела ден. Значи све. Јас сум таков човек. Значи има луѓе кои што психолошки одма паѓаат, нели, жени. Така да нас очајно ни требаат и такви луѓе да ги имаме, нели, психолози, психијатри кои што ќе работат со сите нив, нели, кои ќе има потреба. И ете баш така, го решив за недела дена и можам за себе да кажам дека сум психолошки јака личност и одам од ден за ден, го превенирав на време, значи го отстранив на време, се надевам дека нема да се повтори, нели? Во оваа игра пак ја кажам, нема победник и губитник, тука сите сме и победници и губитници. Меѓутоа, мораме да се бориме и да превенираме и да ја будиме свеста вистина мора. Едноставно, толку млади девојки, жени, веќе и верувајте кога ќе отидам на онкологија, кога ми доаѓа мене редот за контроли и такви работи. И кога ќе погледнам тој млад свет позади мене, значи не можам да ги издржам тие сати на чекање додека да влезам кај својот доктор од тие причини за тоа што е страшна гледката и едноставно ме демотивира кога ќе го видам сето тоа од една страна да, нели,
од жал кон што им следи на тие пациентки, што, така, треба, а од друга страна пак не можам да седам мирна дека не треба да говорам на таа тема и да зборувам и да ете бидеме активни на сите полиња, да можеме да направиме нешто да не го гледаме сето тоа. А можеме да го направиме, да не го гледаме сето тоа. Ние сме одлучни да направиме нешто. Само да ја надополнам, Анжелика, златно правило е мамографијата. Во превенција, значи редовни прегледи. На две години, мислам, се правеше така. Зависи, да, зависи. Зависи, меѓутоа, бараме повеќе... Да, редовните. Бараме редовни контроли и бараме повеќе термини за мамографија. Тоа, меѓу другото, сакам да прашам околу термините. Јас мислам, ке се надоврзам исто, Милица, мислам дека веќе за таа мамографија, поради тоа што се препорачува после 40 годишната возраст на жена, дека треба да се повлече да биде од 30 годишна возраст. Од причини што веќе добиваме стварно така, многу се млади да се помести, граница, да се помести се и тоа да. Затоа што, верувајте, немаме ние време за чекање. Реално, кај мене не беа поминати две години од мамографијата направена. Значи, беше година и два месеци. Самата докторка ми кажа, со оглед на тоа дека короната беше тогаш во тој период, дај да направиме и мамографија, да не случајно, нели, нешто, да не случајно, ама и не случајно, затоа велам, мора да се помести и таа граница, значи да не е над, после 40-тата година мамографијата, да се застапи, да биде... Малку по... Така, ехото на дојки е, мислам. Да, ехото на дојки е, да, меѓутоа... Да, мамографија, меѓутоа бараме по современи диагностички методи. Нешто мора да се смисли. Ние имаме и наши инфографици, имаме едно едукативно видео прекрасно кое го направивме за само преглед на рак на дојка, кое што секоја една жена е толку едноставно и толку е представено сликовито, едноставно се објаснето. Имаме и глас кој што води ги кажу, го кажува процесот на самопреглед, така да препорачуваме откако ќе го постираме, ќе го презентираме, секој ќе може да го погледне и едноставни се чекорите за самопреглед. Значи, и највозрасната жена и таа која што може би не толку ги разбира термините, се едноставно објаснето да секој ќе може попристапно да го домашни услови така да го направи тој самопреглед. Зборувавме, интересно се наметнува само по себе, имајќи во предвид дека ова се многу сензитивни, да ги речам, човечки судбини. Секој различно ја прифаќа болеста и верувам дека е стрес кога ќе се чуе, кога ќе дали за лично искуство, дали за некој близок е многу тешко кој како го прифаќа. И како зборува шок. Така. Ја споменавме психолошката поддршка. Колку е, знаеме дека таа е многу важна, но колку е застапена еве кај нас? Ја имаме ли доволно? Во рамките на самиот здравствен систем, сега индивидуално можеби можеме ние многу секој на свој начин да се снојаме, но дали во рамки на здравствениот систем ја имаме доволно? Не, ја немаме. Пред две години ми се чини, да не се лажам, сега и да не говорам или нешто што немам податок, имаше психолози, психијатри на онкологија еве конкретно кои што успеа да групи нели издруженија да го сработат тој дел и фала им на сето тоа. Меѓутоа во меѓувреме не знам што се случи, ги снема психолозиве, психијатриве на онкологија, а тоа е многу важно. Многу важно за пациентите. Може би најважниот момент е кога ќе се дознае диагноза. Кога ќе има еден пациент ете, таква потреба, која ќе излезе од кај докторот, онколог говорам, да го насочи. Значи, вие имате... И самите онколози тоа треба да го проценат. Значи, имате психолошки проблем, ви треба поддршка, еве, повелете тука и... Кажете си што ви лежи на душата. Значи, не можеме ние сите еве и како пациенти да работиме и на другите пациенти, нели?
психолошки, да, ние ги подржуваме, ама многу сме малку во тој дел. Во светски рамки тоа е задолжителна пракса. Задолжителна, точно така. Значи, секаде во странство е тоа задолжително. Се што е во светот задолжително, кај нас не е, за жал, меѓутоа така е. Кај нас тие работи едноставно не функционираат. Кај нас треба свет по дефолт да оди. Значи, како што оди и во другите нели држави во светот. Значи, ние во нашето здружение, едната од целите која што ја поставивме со нашите прекрасни силни пеперутки, едуцирани и прекрасни жени, знаеме дека ќе направиме многу и ветуваме дека ќе направиме многу за сите пациенти. Една од тие цели е и советување со психолог. Додека беше COVID пандемијата, ние имавме една виртуелна платформа која што постои се уште на нашата веб страна. Во моментов веб страната треба да се реорганизира, бидејќи откако се приклучија пеперутките, сакаме да ставиме многу повеќе содржини и се да биде во однос на рак на дојка. Меѓутоа, платформата се уште стои. Можам да објаснам на кратко би сакале да го направиме со жените со рак на дојка. Значи, имавме лекар, во моментот имавме хематолог, имавме еден психолог од клиничкиот центар, кој што одговараше на сите повици, бидејќи пациентите не беа во можност да дојдат до клиниката на преглед, значи зборуваме за пациенти со тешки болести, можеа да се обратат кај нас на платформата, ако не знаеа да пополнат или да побараат тоа што им е потребно, ние асистиравме со тоа што пренесувавме на онкологот, на хематологот или на психологот, за да ете им се даде подршка и мислам дека многу беше успешна, функционираше скоро 2 години за време на COVID пандемијата. Меѓутоа, сега, бидејќи се други условите, ќе работиме и на советување на работилници, ќе гледаме барем еднаш месечно или на 2 месеци еднаш да имаме советување за пациенти со психолог. Ете, тоа можеме да го направиме. И секако, бидејќи е најнеопходно и потребно, значи, откако ќе заврши се ова, нашата работа не е само во октомври. Октомври е розов. Гледам некако искрено и пренагласено е. Меѓутоа, и добро е од една страна што и сите компании веќе се свесни секаде имаме и форуми така, организирано. Така, обществена одговорност повисока да абсолютно да така и треба да биде, да се едуцираат и вработените и целата популација во Македонија. Меѓутоа, нашата работа како здружение продолжува и понатаму и овие настани се само почеток на тоа што следува и што планираме да направиме. Така, никој не сме имуни на овој проблем. Кои уште активности ќе ви бидат зацртани во агендата за следниот период? Па иде тоа како што наведовме, нели, да видиме, да имаме состаноци повеќе. Настанот утре, да, 22 утре, да, можеме да го најавиме, значи на онкологија, доручек со пациентите ќе имаме. Имаме така, еден прес ке се има. Новинари за медиуми, ќе биде присутен и министерот за здравство. За здравство, да. Директорот на клиниката за онкологија, персоналот со кој што имаме стварно преубава соработка. Однос, да. Како што кажа Анжелика, тие веќе се чувствуваат и како да се семејство таму на клиниката. Да. Ке поделиме и подароци, ке поделиме од нашите вредни жени кои што изработија и разноразни брошеви, пеперутки. Значи, се е во символот на розевото и на пеперутките. Меѓутоа, како што кажав, најважно е тоа што ќе дадеме лично поддршка на пациентите кои што лежат. Е, тоа е најважниот момент. Да се поразговара со нив. Сакаме да им дадеме дознаење у суштина дека ние не сме само утре доручек со нив. Така, значи, и дека не се кога сами. Имаат потреба да не повикаат кој има потреба или да не биде сам и така натаму, и да спознаат дека вистина не се сами. Сите има, сме така, во оваа има битка. Има безрезерна поддршка. Да. На самиот крај на разговорот сакам да го заокружиме, бидејќи вие сте едни две прекрасни креативни дами, секоја во својот домен, Милица, ја познаваме повеќе од 3 децении на музичката сцена, Анжелика како еден врвен уметник кој што прави прекрасни дела со своите раце, креативни, секоја на свој начин, навистина оставате еден убав печат. Дали може би тоа, верувам дека Милица како што спомена, помеѓу пеперутките има многу дами кои што работат некоја своја креативна работа. Колку таа еве креативност или некое хоби би било добар начин, механизам,
да малце да избегаат така од суровото секојдневие кога се соочуваат со ваков проблем и начините да ги оттргнат мислите, но од друга страна да делуваат и да си ја ослободат душата со еден таков креативен. Искрено, јас се надевам дека ќе имаме и некои такви работилници. Еве, јас барем убава идеја од моја страна. Да. Ние се шегуваме во здружението, да. На сите делегиравме обврски, така да Анжелика ни е уметничкиот директор. Креативниот долг е тоа. Затоа што лично мене, сигурно, како и Милица песната што ја носи, нели, како тоа велам јас, да. Живота, да. Негативна, да, позитивна се енергија и за другите. Да. Така и мене уметноста и јас, еве и пред настанот, ете, ги правев тие на машнички што ја заборавив. Моја вина овој пат да ја ставам, брзајки, но ми доаѓа онколошки пациентки кои што сака да учествуваат во сето тоа и боја, по цел ден седеа со мене, значи, они толку беа срекни, радосни и... Јас, еве, лично се залагам за тоа дека ќе правам некои такви работилници со онколошките пациентки, нормално, која ќе сака да ете така психолошки, на тој начин им помогнам да се креираат и да не мислат на се и се што, него едноставно да се опуштат во уметноста. Така, некогаш велат, убавата мисла создава убави дела. Така, верувам дека тоа ќе биде така. Навистина ви благодарам што бевте заедно со нас и сум срекна што можеме барем мал удел да имаме во креирањето на тоа јавно мислење дека сите сме и кршливи и многу лесно, емотивно, ранливи кога станува збор за особено ваква една сензитивна тема, што сите не засега. Но секако остануваме со работката, останува отворена, нашата телевизија секогаш издвојува време во рамките на своите и едукативни емисии, информативни емисии, да информираме за сите активности, се во интерес на нашите граѓани, односно на нашите жени, херои, да ги наречам, пациентките, пеперутките, кои што навистина од се срце им посакувам да истраат во својата борба и секако да има еден позитивен исход за поубав и поквалитетен живот. Благодарам. Апсолутно благодариме и пеперутките се символ на трансформација, затоа се тука и нашите пеперутки, значи одиме да трансформираме. И истраеме, така, се во ова обштество. Ви посакувам уште еднаш многу успех и уште еднаш голема благодарност што бевте заедно со нас. Благодариме на поканата. Почитувани вам, ви благодариме што и вие бевте заедно со нас во емисијата Студио 10. Следуваат подоцна минути за вестите, а вие секако останете со нашата програма. Пријатен ден!